Спомениците на културата се наше сведоштво за историјата и традицијата. Урнисувањето, скрнавењето и кражбите на бистите од спомениците е вистински чин на уништување на историјата. Крадењето на бистите во Скопје стана честа појава. Сојузот на борците реагира и апелира да се врати значењето и улогата на овие споменици. Се залагаме за донесување нов закон за спомениците и спомен обележјата кои ќе се афирмира историјата и државноста на Република Македонија. Затоа се залагаме за чување и одржување на спомениците од времето на нов и подалечното минато. Спомениците во градскиот парк, пред судската палата, по улиците, никаде не се заштитени, не се води сметка за нивното одржување и нивното чување. Ние како организација, како Сојуз на борци, колку можеме помагаме. Затоа молиме да се донесе нов закон за одржување на спомениците и спомен обележјата, бидејќи тоа е нашата историја. Историја која ја создале тие што се бореле во Народноослободителната војна. Веројатно е потребна поголема заштита, чување и порепресивна законска регулатива за трајно опстојување на спомениците.